и овој буџет, како и претходните, не секогаш е по мерка на граѓаните, туку многу често е по мерка на пазарните политики внатре во владата. Многу често го слушавме одговорот, кога баравме конкретно да видиме каде ќе одат средствата, одговорот беше дека распределбата ќе биде конкретизирана со програмата за зелен развој, што ќе ја изработи Генералниот секретаријат на владата. Извинете, ама ова е за верувале или не. Ако амандманот се однесува на надлежност и функција на локална самоуправа, не може да го прифати предлагачот. Ако амандманот, а такви имаше многу, се однесува на, конкретно да речеме, на јавното претпријатие за државни патишта, бидејќи многу улички се спомнуваа, патишта и така натаму, не може да биде содржина на централниот буџет, кога за тоа имаме буџет на јавното претпријатие и за тоа е големиот број на неприфатени амандмани, али никако не е за потценување делот на, чинам, 23 амандмани што се прифатија, од кои што еден добар дел беа комисијски, што значи заеднички, што значи иницирани, меѓу другото, од поголем број од опозиционите пратеници.